Јас бев од оние што бев скептик уште на почетокот кога почнуваа преговорите, дека е можно да се седне на преговарачка маса со Груевски и неговата партија, бидејќи практично со договорот од пржинот треба тие да се откажат од сето поведение, сето она што со страст и сласт го правеле во цела измината деценија. Значи, треба да ги ослободат институциите што ги киднапира, да воспостават едноставно демократски принципи, а тоа не е практично тие принципи, погрешните вредности и принципи го држат него сите овие изминати години на власт. Така што јас бев скептик уште од почетокот дека треба да се седне со него на преговарачка маса. Исто така сум свесна за прагматичноста на тој предлог преку политички преговори да се дојде до решение, особено после тоа што го видовме на што е тој спремен во Куманово. Значи, ако е спремен да жртвува луѓе, веројатно дека меѓународниот фактор проценил дека е добро да ни помогне на овој начин. Така што кога веќе почна овој процес на политички преговори, мислам дека треба да продолжи, но никако да не бидат изборите на 24 април, бидејќи нема ниту еден предуслов исполнето за тие да бидат фери демократски. Клучните реформи, значи во медиумите и со избирачкиот список остануваат нерешени. Така што мислам дека ниту еден од потребните предуслови да се одржат фери демократски избори на 24 април не е исполнет. И како што и предпоставав и многумина предпоставува, неговото поведение цело време ќе биде да се изигрува договорот со истите тие сплетки, подмолно однесување што ги слушаме во снимките, и тоа се случува сега и на јавна сцена. Ситуацијата исто така не е ништо поинаква од тоа од претходните избори, претходните години кога имало избори, ако се знае дека тој ги добива изборите со манипулации, киднапирање на институциите и корупција. И сега тоа се случува на јавна сцена. Мислам дека медиумите исто така се клучни, дека треба да се запре пропагандата, но тоа нема да биде и дури и сега да се направат клучни реформи, за кои мислам дека Груевски ќе дава отпор до последно и нема да дозволи промена во реформи во медиумите, но дури и сега да се направат тие промени, нема време за медиумска детоксикација на граѓаните, заради тоа што времето е кратко. Мислам дека во медиумите никако не треба да се прифати да се донесел некаков закон и по европски тир како што бара ВМРО ДПМН, бидејќи тие со закон, со помош на законите на ограбјане, оплячка и ги киднапира институциите сите овие изминати години. Најголемата плячка на деценијата и грабежот Скопје 2014 направен законски покриен практично, така што закон тоа нема да го реши. Особено што во електронските медиуми, што се негови најголеми поддржувачи, проблемот е корупцијата, не се законите проблемот. Значи тие новинари таму не се неслободни, никој не ги притиска, едноставно се влезени во една коруптивна мрежа и тие се ќе направат да го одржат Груевски на власт со помош на пропагандата. Исто така, коруптивна мрежа и таа корумпирана армија не е само во медиумите, туку во секој сегмент. И јас одамна кажав дека беше добро меѓународниот фактор да ни помогне кога оваа диктатура беше во подем, а не сега кога е веќе расцветана, условно кажано. Бидејќи во целата измината деценија тие успеа да постават своји луѓе во сите институции, во секој сегмент, дали лекари сакате судска фела, сакате медиуми, што не се таму поради своите капацитети и професионални способности, туку поради сервилност и лојалност кон партијата и Груевски. Така што сите тие незаслужено дојдени на тие позиции, сега со сета сила и со сите своји инструменти на располагање, а да не заборавиме сите тие седат во институциите, ќе помага тој да се одржи на власт, бидејќи не би ги имале тие привилегии во едно нормално пазарно и демократско општество. Пазарот во медиумите е растурен, демократските процеси одамна забрани во земјава, така што кога би се одржали избори на 24 април, јас сум уверена дека тој ќе ги добие со помош на оваа армија на корумпирани поддржувачи, со помош на пропагандата и манипулациите што ги прави преку пропагандата и преку корупцијата со нашите државни пари, што ја прави секоја година и сега ја продолжува на јавна сцена.
Кои според вас се најголемите прекршувања на договорот од Пржина? Не мислам дека треба да се цени договорот од Пржина според најголемите прекршувања, туку едноставно да се оцени дали тој обезбедил или не обезбедил услови за фери демократски избори. Мислам дека после празниците кој ќе дојде комесарот Хан, тоа е одлична можност да се направи пресек и да се види и ќе се види според мене, јас сум длабоко уверена дека нема никакви услови изборите на 24 април да бидат фери демократски и не гледам никаква можност потребните реформи, особено во избирачкиот список и во медиумите, да се решат во потребниот период кој ќе обезбеди фери демократски избори. Така што мислам дека мојот став е дека апсолутно треба да се продолжи со преговорите, но не со тие да завршат со избори на 24 април, туку да се одложат најрано за 3 месеци. Исто така, мислам, овие аферата со пасошите јасно покажува колку е моќна и се уште неговата пропаганда, значи преку медиумите, и што е се спремен да направи со државните ресурси што ги киднапираше и како тоа да го представи во јавноста. Бидејќи има многу голем број на граѓани што гледаат телевизија, се информираат преку телевизија, анкетите покажуваат на Ири дека 90% од граѓаните се информираат преку телевизија. Значи и тие граѓани, иако можеби се бомбардирани од таа пропаганда и можеби не веруваат но сепак немаат можност, немаат пристап до други ставови, до плуралност и до друго мислење во медиумите за да оформат свое мислење. Така што тие се бомбардирани единствено од пропагандата и нема нити време до 24 април можност тие да бидат деконтаминирани од таа пропаганда и да донесат свој став врз основа на различни информации и поголем број на информации и ставови што би требало да го обезбедат медиумите. Исто така на краток рок мислам дека само регулатор, како што предлага Прибе, реформи темелни кај регулаторот на краток рок може да решат оваа ситуација бидејќи ние во медиумите немаме воопшто пазарен амбиент, не постојат професионални стандарди во најголем дел од медиумите, особено електронските медиуми што се под команда на власта. Така што на краток рок додека не се врати нормалноста во медиумите што ќе биде долг процес, до изборите би требало само да има еден регулатор што ќе може едноставно, ако не се придржуваат медиумите до професионалните стандарди и до обезбедување на плуралност во ставовите, нивните извештаи ако не се темелат на факти, едноставно да се исклучат од етерот. На тој начин нивните собственици ќе изгубат огромни милиони по други основи на реклами, па сега ако им се исплати такво нешто, ќе нема да зрачат. Ако не, ќе веројатно ќе мора да се стават во некакви минимум професионални рамки за да се обезбеди потребната плуралност во информирањето и минимум професионални стандарди. Така што мојот став е дека треба да се продолжи со овој процес, бидејќи енергијата што беше со протестите сега ја нема и не се едноставно, ако веќе меѓународниот фактор се вклучи и го одбра овој начин да ни помогне на еден прагматичен начин преку политички преговори, тој мора да продолжи. Бидејќи не можеме да се вратиме назад, ја нема таа енергија од протестите што беше. Сега да се прекинат ќе биде само во корист на Груевски и на никој друг. Тоа значи дека мора да се продолжи овој процес со одложување на изборите најрано на најмалку за 3 месеци.